На Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев денеска беше промовирана книгата «Религијата на античките македонци» од професор доктор Наде Проева. Гостувањето беше организирано од страна на Институтот за историја и археологија при УГД. Институтот за историја и археологија при Факултет за образовни науки Универзитет Гоце Делчев Штип, значи, продолжува со серијата предавања кои започнавме пред две години. И на наша покана денес е нашиот еминентен стручњак, професорката Наде Проева од Филозофски факултет од Скопје, кој што денеска, значи, ќе одржи едно промотивно предавање за нејзината книга «Религијата на античките македонци», која е книга долго очекуваме да излезе во јавноста, и околу книгата и околу утрешното предавање, нали, да ви спомнем и тоа, дека утре повторно нашиот гостин ќе има предавање во 11 саатот во салата на факултетот Правен, и на тема ќе биде идентитетот на античките македонци. Професорката Наде Проева посочи дека оваа тема е многу интересна, а воедно многу тешка за истражување. Во Македонија, според незините зборови, е многу малку истражена. Зошто токму религијата? Затоа што религијата е втор елемент поважно за определување на етничката припадност на народите во антиката. Оваа книга, колегата рече, е долго очекувана. Не знам, никој не ми рече дека ја чекал, меѓутоа јас си ја работев, тоа е една од моите омилени теми. Истражував повеќе од 30 години. Мојата прва напишана статија е за култот на една божица македонска. И еве, конечно, значи, после 30 и кусур години, тие мои истражувања излегоа во книга. И денес резултатите од до кои што дојдов во текот на сите тие изучувања, нели, ќе им ги накратко ќе им пренесам на студентите, ако и сака повеќе, подетално ќе треба да ја чита цела книга. Треба се каже дека религијата на античките народи е паганска. Тоа значи многу божечка, политеистичка, а не христијанска. Има веруват во повеќе божества. Е, сега, религијата на античките македонци е една од темите што е најмалку истражена во науката. Зошто? Затоа што прво прашањето е исполитизирано, нели? А рековме, религијата е втор елемент поважно за определување на етничката припадност. А второ, затоа што има малку извори. Професорката Проева покрај презентацијата на книгата утре ќе има и предавање на Правниот факултет на УГД на тема «Идентитетот и етничноста низ историјата како општ наслов» или конкретно «Идентитетот и етничноста во антиката». Трибината ќе се одржи во 11 часот.